Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Ова е четврта епизода од проектот Млади за Скопје. Во неа ќе гледате интервју со уметникот Стефан Младеновски, интервју со Марко Трендафиловски од The Planktons и ќе видите како си поминавме на минатиот настан во старата скопска чаршија. Почнува да заоѓа сонцето, небото ги дава препознатливите бои на скопските зајдисонца, а ние се наоѓаме во старата скопска чаршија. Среда, 3 февруари во новата 2021 година и после 2 одложувања на настанот, по трет пат се обидуваме да го изведеме и се надеваме дека времето нема да се влоши. 17 часот и 30 на минути, столиците се наместени, уличката кај Лакања баре малку видоизменета и е прилагодена за да приреди културно доживување. Прилично бевме изненадени кога на 20 до 30 минути пред настанот веќе почна да станува полно. Тоа веројатно се должи на нашите соопштенија кон публиката за да си дојде порано и да си фати место поради ограничените капацитети. Тоа и се случи. Неверната публика се постави благопријатно за да може да ужива во оваа денешна програма. Настанот го отвори Огнен Стојановски со неговиот говор. Го најави првиот физички настан за 2021 година во Македонија. Го поздрави бендот Палиндром и уметницата Бранкица Јордановска. Потоа следеше неговата посвета за нашата Тамара Тодоровска. Тамара беше интегрален дел од Млади за Скопје, која највеќе од се сакаше да оди на културни настани и да се дружи со луѓето кои се таму. Тамара го загуби својот живот во сообраќајна несреќа во 2017 година. Секоја година, на денот или во месецот кога е роден ден, ние посветуваме по еден настан. Палиндром застана на сцената. Започна да свири нашата омилена песна од нив, а тоа е песната Desert White. Како што започнаа да се слушаат инструментите на Ерико Мерагик, Филип Поповски и Кристијан Новковски, така публиката ја препловуваше на љубавата уличка во градот. Дефинитивно досега најпосетениот настан на Млади за Скопје. Палиндром го искористија просторот што го имаа за уште еднаш, како и многу пати досега, да ја долова таа нивна енергија, таа нивна прекрасна музичка фузија и маестрално да ја пренесат на публиката која беше жедна да исцрпи од нив колку што може повеќе.
Доколку не беа стапени на сила протоколите за превенција од COVID-19, дефинитивно ќе настанеше делириум помеѓу сите присутни. Но сепак, мирното седење и пазењето на мерките не ја спречи публиката да ужива. И тоа како уживаше. Следуваа многу хитови како Cat Punch, Coalesce, Absorb. Заврши концертот на Палиндром кој не остави сите восхитени и без див и уредно започна изложбата на Бранкица Јордановска. Бранкица оваа вечер успеа да ни долови една симпатична нејзина приказна представена преку најразличните емоции на девојките кои преовладуваа во нејзините дела. Нејзините дела, уникатни и представени во најразличен формат, успеаа да го продлабочат и убавиот впечаток на публиката кој до тогаш го имаше. Бранкица Јордановска успеа преку својата изложба да ни ја пренесе својата интимна порака. Бидејќи настанот започна значително порано, кога заврши, остана многу време за публиката да се дружи меѓусебно и да ги споделува своите импресии. Културната сцена која создава културни индивидуи, а преку тоа и културно општество се разбуди од зимскиот сон. Се надеваме, со можното затишје на светската пандемија во наредниот период, уште повеќе ќе се ослободат стегите за активно делување, дружење, едуцирање, културно восприемање помеѓу младите во Скопје и Македонија. The Plankton се сърф-рок бенд од Скопје, Македонија. Бендот е основан во април 2015 година. Во бендот членуваат Марко Трендафиловски тапани, Оливер Зрињи гитара и Дарко Поповски бас. Зад себе имаат издадено едно EP со наслов El Plankton и еден албум кој носи наслов Денес. Ќе настапат на 7 март во Лакања, носејќи го сърф-рок звукот заедно со него и една тон денс енергија која ќе ја споделат со сите присутни на концертот. Не караат цело време дека сме долги, така што ќе одржиме кратка камера. Кажи ми на брзинка лична карта на бендот. Лична карта на бендот се вика The Planktons. Постои од 2015 година април. Кратки црти. До најкратките црти. Место на живење немаме константно. Да се делиме. Веќе 6 години постоите и некои кусур месеци, да. Како мислите дека имате вака доволен одзив во јавноста? Сте задоволни од тоа? Сме задоволни со оглед на тоа колку имаме настапувано, а немаме многу, сме задоволни. Зошто немате многу настапувано? Па поради секој пат различна причина. Од вас или од па и од нас и од побараноста. Но секој пат кога настапувам имаме добри реакции од публиката и фалам му.
Господ добре. Сум приметил дека го немате тој момент дека настапувате само на фестивали или само него и настапувате и да речеме во паб, во кафиче, некој такво Да, имаме настапувано во Биртија, промоција на албумот направивме во Биртија паб. Во Котури имаме свирено исто. Така да кул. Имате дзирнав една песна што се вика Чиста Вардарска и сега пред некое време, сега неколку месеци на Facebook имате некој мал мини рент за градските плажи во Скопје и како тоа сега изгледа. Па ми беше мерак да постирам ето како порано изгледа плажите во Скопје, дека воопшто имало плажи во Скопје, а сега нема. Иначе од аспект на Чиста Вардарска ни се со концепт, сите песни смислени на начин да бидат со македонски кирилица наслов, име на песна. За разлика од ИП-то ни беа нели на амерички. Мислиш дека тоа е битно развивање на домашната култура или Па мислам дека има удел. Фино е. Фино е. Ето, едно од изданијата на било кој бенд да биде барем песна, две, EP албум да дадат на македонски. Сега и езерото треска, има некои проблеми со... Него ќе оставиме у EP. Езеро треска. Тешко време ли е за сурфање низ градот? Вардар го нема, треска нема? Вардар го има, ама загаден. Тептен. Не би влагал. Не би влагал. Тешко време е, да. Пандемија, хаос. Али се надеваме дека после пандемија ќе се врати све у финтек. Сега заврна снег, дека зима, па може тоа нешто... Па види, снег, како дошло време, врне и у април. Може и у мај да не спи. Само дај Боже да е добро да помине побрзо пандемија, да се сурфа боле. Бевте активни, креативноста работеше у периодов? Па да, не многу, но имавме проби, се збиравме. Сме со план и намера да издадеме EP, наредно издание, да не биде EP. Така што да, бевме креативни. Планот е детален, има време или? Не сме определиле точен датум, све само да заврши пандемија и од големата слика е таа, нели, од пиша перспектива, завршува пандемија и издаваме. Работиме на тоа. Сега тоа кога ќе биде? Здравје Боже. Океј, малце не вакцинира. Само што не, на граница. Да ги фатиме малце сериозни теми што не интересираат проблемите на младите. Кои се проблемите на младите во општеството? Можеби животот тука представува проблем за грото од младите. Па да, би се согласил со тоа. Ете, би го навел тоа како најголем проблем, а све друго е нели пропратно. Проблем можеби наметнат, не за секого е така, но во принцип е вистински. А и пандемија мислам дека беше како среќа на шлага. Дури понекогаш добивам чувството да заврши пандемија и Скопје ќе се испразни. Се трудите ли вие како бенд преку културата да влијаете на тој младите да останат тука? Да, па не да не само да останат, туку и да општо да се подобри квалитетот на живење. Па со самото тоа што сме бенд од Скопје, настапуваме за у принцип така по млада публика, весела музика свириме. Да не дробам многу, знаеш, со самото тоа што имаме бенд у Скопје, сме направиле бенд у Скопје, нешто сме направиле во Скопје. Верувам дека ќе влијаеме на тој начин другите да направат нешто у Скопје и за да ги задржи истото тоа во Скопје. И има ли Скопје доволна посетеност на културните настани? Има ли публика за тоа? Има. Мислам дека има. Многу настани има во Скопје, културни настани. Ова збориме конкретно пред пандемијата. Сега за време на пандемија е све малце откачано и с нека нова нормалност, нормално. Но не пред тоа да. На било каков настан, од било кој тип има посетеност. Може не толку колку што треба, но има посетеност. Останати од дел од државата или тоа се само Скопје? Па ја имам добиено чувство лично јас дека цела Македонија е у Скопје. Со тоа што не значи дека во другиве градови не се случуваат настани, но ете не сум заприметил некој не ми оставил впечаток.
конкретно да речем ајде од underground домет, иначе по комерцијални настани секој. Темата која ја обработуваме овој месец е интернет безбедноста, интернет правата, обврските, општо едукацијата во однос на што значи интернет и како тој може да се користи. Целава ситуација што се случи во државава со јавна соба, групата и споделување експлицитни фотографии, како гледаш ти на тој проблем? Па, мислам дека треба тоа, не мислам него тоа треба да се казни, тоа треба да биде санкционирано со дефинитивно со казна во некој си висок чин, да не речем највисок, за да не би се повторил. Во однос на злоупотреба на фотографии, на било што, самиот збор злоупотреба, нели го каже оној момент нешто што не треба да се употребува. Интернетот често се наоѓа некој крстопат помеѓу дека помага као придобивка во однос, можеме да слушаме музика, можеме да најдеме нови бендови, имаме пристап до многу повеќе информации, а од друга страна многу луѓе сметаат дека влијае на креативноста, дека многу одзема времето, дека децата не излегуваат надвор, дека не може да се посветат на нешто како хоби заради интернет. Па тоа што ти кажав е мое мислење, овие најмладите клинците растат со интернет. Сега е тоа нов тек на живот. Некој растал со джамли, некој растал со чипичани, како ги вика, со тетриси, некој расте со телефони. За едно 100 години од сега, за 100 генерации понапред ќе растеме со нешто друго и све си има плюс и минус. Така да битно е да се вратиме на темава, да не се злоупотребуваат сите тие нови моменти и шанси од технологијата што ни ги дава и надвор од истина. Така натаму. Сега, сторителите на овој интернет криминал, сайбер криминал ќе бидат казнети, но како да се справиме со последиците, како да се справиме со стресот, што траумите што остануваат кај жртвите, како да спречиме во иднина општо булинг што е се присутно? Единствено справување мислам дека е според мене да се казнат сторителите со највисока казна. Какви да треба да биде таа, да не се повторува тоа повеќе, а како би се справиле во иднина со тоа на сметка на колективна свест и нешто што нема да дозволи да се случи злоупотреба, како самиот зборнели, на било кој поле од било кој аспект. Злоупотреба на било што е единствено и само злоупотреба. Добро, кои се идните планови на The Planktons? Па како што реков, EP издание, тоа би било нашиот нареден чекор. И се надевам после ситуацијава ќе организираме некоја турнеја како промоција на EP-то, на истите тие концерти каде што би настапувале, нормално би свирали и постари песни од првото EP и од албумот, но ето, нареден, кратка црта, нареден чекор, промоција издание на EP. 7 март. 7 март, да, на Planktons во Лакања со изложба на Стефан Младеновски, на истиот тој настан, и дојдете да се подружиме со маски.
Стефан Младеновски е роден на 28 јуни 1996 во Крива Паланка. Средно образование завршува во Лазар Личеновски во Скопје, оддел графика. Дипломира на Факултетот за ликовни уметности Скопје во 2020 година. Оддел графика, класа на професор магистар Зоран Јакимовски. Член е на Друштво на ликовни уметници на Македонија од 2020 година. Добитник на студентската награда за графика Драгутин Аврамовски Гуте 2018. Лични карти ни се како главна тема денови во општеството. Ако ти ја правеше својата лична карта, што ќе пишуваш у неја и како ќе изгледаш? Па секако општите податоци што веќе ги има, новиот податок нели што сака да не би го стал, али таа што е фотографијата од мене ја зголеми на цела страна. Зголема. Так. Средило фотошоп нешто, некои ефекти. Па не, мислам црно-бело е добро. Тоа е добро, монохромно. Убавата страна на интернетот е што вас како уметници ви дава еден простор бесплатен да се изразите многу или за ефтини пари. Тоа е лично мене, тоа ми врши голема работа. Мислам социјални мрежи типот Инстаграм, Фејсбук, тоа користам. Немам некој официјален профил на име како ама личниот профил таму објавувам нели дела цело време, цртежи, слики, графики, се и знае да помогне. А луѓето некои пособни се да се обратат кога те имат на социјална мрежа. Барем такво е моето искуство. А и не знам, публика прибираш повеќе. Да, многу си активен во однос на објавување на свои дела, изработки, фотографии, видов. Ти помага тоа за вака за да се покажеш во јавноста, да те видат, да те приметат? Па дефинитивно да, ми помага. Веројатно на тој начин стигнав и до првата изложба која правев. Не знам, преку МКЦ добив понуда. Што е те помогнало да тргнам од некаде. А објавувам, да, редовно, нешто ќе се продаде понекогаш, што е добро. И тоа е тоа, активно, мислам, активно работам и така сакам да објавувам, ама ти, не знам, веројатно менува, има луѓе што ме следат и што ми каже икс пати, не знам, не мора тоа да ми стават лайк, туку ми рекне те следам на страна од тоа, така да не ми е воопшто важна таа страна, го сакам да споделам тоа што правам, тоа е креативна ствар, уметност, така нема ништо лошо. Те контактираат и директно за да купат нешто? Да, дефинитивно, па посебно после втората изложба, после изложбата, многу луѓе праша за да купат што како, ретко кој се одлучува на тоа, нели, ама се случува по некоја прва. Спомна за првата изложба у МКЦ, мислам дека и тоа се случи после таква една културна иницијатива за Па тоа беше лани, 2019, на крајот на годината. Тоа се случија доста изложби МКЦ и мислам и од моја генерација луѓе, колеги што ги знам, излага доста и мислам дека имаше квалитетна програма. Општо мислам се случи тој период многу изложби. Има ли градот потреба од такви културни иницијативи како и впрочем оваа нашата за подигање на уметноста, особено кај младите уметници? Па еве мислам дека ова вие што правите баш тоа и дефинитивно помага, сите следат, нели? Еве социјални мрежи што рековме. А има млади луѓе што сакаат, еве настани културни следат изложби, не е дека не. Мислам стално се вртат тие муавети као нема луѓе, не одат по настани, не се случило ништо, уствари напротив. Ја бар цело време сум сведок дека има луѓе дека одат, посебно при изложби. Има ли меѓусебна поддршка помеѓу уметниците од било кој музика, ликовна уметност? Си доаѓаат ли на крајава на настани? Дефинитивно, да. Абе некогаш знае се случи само колеги да ти дојдат на изложба. Мислам има поддршка, има и се поддржаваме. Моето искуство со колеги што реков и другари, стално мислам се гураме еден со друг. Кој повеќе еден начин кога ќе гледам како и тие творат, ја творам конкуренција, си знаеш, сакаш да си подобар и активен. И добре. А поддршка од постарите колеги или
факултетски професори? Дефинитивно, ја мислам, дур бев на факултетите има на додипломските има еден ментор, тоа отиде до пензија, сега сум на постдипломски, имам втор ментор, различни ментори, ама и двајцата секад мислам ме поддржавале максимум. Мислам на нив сум им најблагодарен на тоа. Мислам тие дадат сета слобода, ама и поддршка истовремено. Мислам тоа е многу главен фактор, барем во оваа област. Не се убаво некако го накити убаво факултетскиот дел. Така. А има ли поддршка за младите уметници од општеството, од државата? Па мислам дека има, ја пак ќе кажем, јас добро сум поведен, ако сум конкурирал, ми одобриле, така да се одобруваат и некои средства, што ќе се покрие до некаде, не е тоа нешто премногу, не остануваат секако за личен трошок, да кажеш кој ќе ги вложиш се материјали и работа, ама па на крајот на денот, не знам, не е лошо ако се трудиш и активно работиш, се доаѓа до финанси. Се живее од уметност или сепак е? Ако си упорен, се живее, мислам. Мислам, тоа ми е целта. На тој пат сум тргнал некако и планирам, од тоа да живеам. Се наоѓа начин, за да се заработи се наоѓа. Макар и друга работа ќе работиш, ама ако имаш желба за творење, упорност, само многу упорност. Каков ти е планот ако не е таен, за да стигнеш до тоа да се ослободиш од другите работи и да работиш само уметност? Па планот, каков ми е планот, не сум планирал ништо посебно, оставам, не знам, да тече времето, ама сега се осеќам се подобро во врска со тоа. Изложби, и во Друштвото на ликовни уметници станав члени таму. Ти организираат доста изложби на годишно ниво, што значи секогаш си поканет на тие изложби како нивен член. Така да луѓето те гледаат, доаѓаш до публика, па не знам. Може би и со ова емисија ќе дигне малку повеќе свест, па би купиле луѓето и повеќе. Тоа е добро, тоа е малку. Тоа е целта. Тоа е целта, да. Па ќе видим. На што работиш во моментов, на кој си? Па моментално суме само што го почнав вториот семестар магистерски. Па да работам на тоа. Мислам, немам уште зададена некоја тема или проблематика која ќе ја решам, ама константно цртам, истражувам во областа. Планирам да работам графика почесто одење на факултет, успоредно со претходниот семестар. Да, тоа е целта, па ќе видиме до кај ќе стигне тоа. Тешко тоа. Да, али добро, ќе биде. Секој месец се занимаваме со некоја општествена тема што вака не мачи, да речеме, и исто така месецов за жал имаме големи дискусии на тема интернет безбедност, приватност, права, обврски, кој колку знае. Каков е твојот тек на темата? Интернет безбедност. Па што се случуваше со фотографиите, објавите на фотографии, мислам дека тоа е многу плитка ствар. Ама и покрај сите интервенции тие пак продолжуваат тоа. Брат, не ми е јасно што е луѓето што имаат во главите, ама тоа не е окей, мислам треба да се санкционира строго, многу строго. Често дека нас не интересира кога го привршуваме, бидејќи самите иницијативи што ги правиме, затоа што многу често појава во општеството е да се дискутира дали воопшто вреди да се останува во државата или сепак да го бараме чарето некаде надвор кај што е поубаво или... Па ако и ние отидеме надвор, кој ќе го подобри тука? Не знам, ја не сум размислил да одам на страна, во никој случај, планирам да останам тука, мислам. Баш и пред некој ден имав интервју за портал Freedom.mk, кај што мислам има таму и мои дела и на уште десетина на други уметници кај што може да се купи, од кои што средства дел од донација одат за лица кои имаат потреба такви семејства. И тоа е добра ствар. Исто и таму во интервјуто ме праша слично, дали имам сон уиднина за настрана или да излагам, не планирам ништо, мислам целта ми е тука да останам и тука да действам на оваа сцена. И ако сум квалитетен, да подобрам општиот квалитет на ликовната сцена, не знам. Ќе останам тука секако, да. Планирам изложби уште, има некои опции, па ќе видиме како ќе се одвива се. Веројатно ќе оди на подобро, не знам. Може и ние ќе придонесеме така да. Веројатно тоа не е работа. Тоа не е работа. Океј, ми сакал да ми кажеш некој што збориме за таа меѓусебна поддршка меѓу артистите, некои уметници, музичари или од која било сфера на уметноста, некои што се допаѓаат тебе наши локални што можеле да ги слушнат луѓето, да ги видат. Па ајде ја би ги спомнал тие што ми се и блиски, не само за тоа што ми се блиски, ама се колеги кои стварно добро, тоа смееш тука кај нас. Да, така иде. Се квалитетни, прилично квалитетни. Генерацијски сме тука, Давор Кешкиц тука доле муралот што му ја тргнале вратата. Ѓорги Динев, колега од Струмица, графичар.
опасен. Душан Стефановски исто правеше изложба пред пола година некаде. Деве другар Мијацо, само тој нешто не сака да излага многу, ама добар автор исто. Сега Марија Трајановска, таа исто е опасен уметник, да. На оваа тема сега Струмица спомна и одма ми доја оваа последна случка, не знам дали ја проследи со директорот на театарот. Да, катастрофа. Тоа нешто со спорт се занимаваше. Професор по физкултура. Да, па нешто проба да сменат, до кај стигна не знам, ама тоа не е окей, мислам, воопште. Па имаат сега се моментов на борба, ама што мислиш општо за тој момент на играње со културата, на пазарење на некој начин? Некако се чини дека кој да дое на власт, културата му е само за да за поени да се менјаат со сликички. Па така изгледа и така, ама не знам зашто баш толку контра ставаат на култура со спорт, мислам, две различни области се сосема и како тој човек ќе води таа институција, например, а не е случај само со таа, туку икс пати, не знам, тоа се веројатно тие партиски вработување, катастрофа, за никаде, тоа е тоа. Ликовно после физичка тие кај нас се врзани така. Тоа е тоа. Океј, па мислам дека сме океј. 10 минути да не претеруваме. Досадни сме многу. Не кажавме што имаме да кажеме, мислам. 7 март. На 7 март на изложбата, да. Па тогаш ќе видите. Што може да гледаат луѓето на 7 март? Па ја веќе спремив стратежи сега ќе се видат на изложбата. Не би можел да ги опишам. Тоа е што го работам, спремни се ќе бидат изложени таму, би требало да е добро. Океј. Да, тоа е. Мислам дека океј. Одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.